за македонските работи со примариус доктор Јордан Пачков. Недела, 20 часот. Почитувани слушатели, добра вечер. Ја имам таа ретка и пријатна можност да ве поздравам, доколку се разбира на брановата должина и на фреквенцијата на Радио Слободна Македонија, да ве поканам да го проследите најновото издание на емисијата за македонските работи со примариус доктор Јордан Пачков, во кое што, како и секоја недела, точно во 20 часот, ви презентираме теми или поточно речено наши осврти врз актуелните политички избиднувања во текот на изминатата недела. Јас сум примариус доктор Јордан Пачков, уредник и водител на оваа емисија, а вечерава имам чест и задоволство да ви го представам мојот вечерашен соговорник. Еве би рекол гостин, кој што доаѓа првпат не само во емисијата за македонските работи, воопшто и во радиодифузното предпријатие или друштво, како сакате, Слободна Македонија. Станува збор за нашиот иминентен стручњак од Институтот за национална историја на Република Македонија, господинот Стефан Влахов Мицов. Професоре, добра вечер и ви посакувам пријатно да се чувствувате во нашата средина. Добро вечер, благодарам на поканата. Така, морам да признам тоа не ретко, него почесто пати ни се случува, но во секој случај кога е во прашање заедничкиот интерес, тогаш нема двојби. Вечерва ќе дискутираме за она што всушност не копка, како да кажа, не окупира, не стави во заложништво една криза која што веќе година и пол, па можеби и две, се протежира со несмалено темпо и искрено да ви кажам, не знаеме што ќе донесе утрешниот ден. Пред се кога зборувам за тоа, обидите да се заврши со таа една политичка криза или да го насетиме крајот или почетокот на настојањето, беше Пржинскиот договор и сами знаете и така натаму повреден во повеќе начела. Тој Пржински договор не се почитуваат заклучоците кои што ги потпиша на големите челници на партии, 4 партии во Република Македонија. И да не зборувам така натаму и така наам. Но не се случи и еден момент кој што морам да признам дека ја сврте македонската јавност или поточно речено доби своји преврзаници и на некој си друг случај од опозицијата и на негатори. А тоа е потегот на господинот или председателот Ѓорѓе Иванов, кој што во дадениот момент настапи со еден потег кој што најмалку некој го очекуваше, а тоа е прогласување на аболиција на сите политички чинители во оваа држава. Што значи? И од страната на Социјалдемократскиот сојуз, од страната на ВМРО ДПМН, од страната на ДУИ, ДПА и сите оние други кои што не беа вмешани во политика или поточно речено не одговара за своите постапки направени грешки во политиката, туку едноставно криминални дејања, злосторнички дела и така натаму и така натаму. Тоа беше реагирано на еден неприфатлив, можеби начин кој што всушност направи хаос и искрено да ви кажеме, и јас се чувствувам малку изненаден, непријатно кога слушнав за еден таков потек од страна на председател Ѓорѓе Иванов. Какви се вашите видувања? Па јас исто кога слушнах попладнето за аболицијата на председателот Иванов, во првиот момент бев многу налутен. Потоа веќе ми беа потребни неколку сата за консултации и така, и разбрах дека значи состојбите се на 180 степени. Председателот Иванов, тоа имах можност веќе неколку пати да го кажам, со овој потек спречи дефинитивно тука може да кажеме граѓанска војна. Зашо граѓанска војна? Пошо имаше такви индикации не, туку директни планови да биде уапсен премиерот или поранешниот премиер Никола Груевски заедно со негови соработници, тогаш да се предизвика револт у владеачката ВМРО ДПМН и да почне граѓанска војна. Тука има навистина еден многу сериозен план и јас не знам зашо некои наши државни институции се прават на недоветни. Еве само еден пример. На 13 април знаете дека се направија обиди за пробив на имигрантите на јужната граница. Се знае исто така, самите грцки органи признаа дека таму е имало околу 60 луѓе од германските служби за безбедност кои се им помагали.
Тоа е 13 април. Истиот ден, 13 април, во Кумановско-Липковски регион се направи сериозен обид со повеќе од 40 терористи да се повтори тој обид кој беше минатата година во Куманово. Со цел да се создаде, како беше и минатата година, иако там имаше и нешто друго, тие сакаа да дојдат тука во Скопје на 18 мај на закажениот митинг на опозицијата и да направат масакар, но, значи, целта сега беше да освојат една свободна, како викат, територија. Тоа е се на 13 април. И обратете внимание, исто на истиот ден, 13 април, мораше да биде лапсен Никола Груевски. Сето тоа не е никако случајно. Не е никако случајно и таа акција, таа замислен план, фала Богу, тоа не успе. Значи, за тоа голема имат голема пофала, мора да и заслужуват нашите служби за безбедност и полицијата, и значи тоа не беше допуштено. Во резултат на тоа, германскиот шеф на безбедноста беше, значи, си поднесе оставка, а американскиот амбасадор Джес Бейли беше неколку дена потоа повикан во Вашингтон да му се дрпат уши. Така што тука, значи, станува збор за една координирана акција на странски служби, и веќе мене ми е многу здодевно и се лутам кога одговорни фактори зборат така, странски служби. Тие странски служби имат имиња. Тоа си е, значи, американски служби и американската амбасада. Тоа тука е поврзано како и со прислушувањата Гарет, амбасадорот на Велика Британија. Истовремено се забешени и германски служби. Така што ние не можем да се правиме, ќе повторам, на недоветни и да не знаеме што станува тука во нашата држава. Дали тоа подразбира кога ги спомнавте со име и презиме, да не ги кажам овие, чадорот или пак службите странски, земајќи во обзир дека пред да дојдете, немојте да ми замерите, малку чепкав по вашите колумни што ги пишувате, вие веднаш не се оградивте, туку веднаш настапивте со една порака. Тие или таквите, со име и презиме, за гуша и за шија и надвор од Република Македонија. Тие не се добродојдени во Република Македонија, тие соучествуваат со оние кои што се намерачиле на Република Македонија од своја корист. Кога спомнавте Америка, односно Соединените американски држави, кога спомнавте Гарет, односно Велика Британија и Германија, зарем не ви се асоцира сето тоа како едни од најголемите или водичките сили во НАТО алијансата, дека всушност ова е стратешка или геостратешка и геополитичка војна за прелаз на Балканот, затоа што знаеме дека Русија преку Балканскиот ток, Кина преку патот, односно железницата која што ја планира да ја направи, патот на свилата од Будимпешта до Атина преку Белград, Скопје и Солун, всушност се, како да кажам, вжештува така наречената студена војна помеѓу Исток и Запад. Да, тоа е за жал студена војна, иако не сакам да бидам лош пророк, иако таа студена војна по се изгледа дека ќе биде и жешка војна, пошто знаете вие, не е тоа кога се носи военна техника, кога се носат авиони, тенкови и така натаму, тие не се носат така само по тоа да се повлекат. Тука ќе кажам, знаете и во тоа, во театарот се вели, ако во прво действие се јави има една пушка, то до крајот на представата таа ќе пукне. Така што тоа за жал. Сега видите, по 2010 година состојбите во светот се сменја. Значи, тогаш веќе излезе на површина и стана по-јаки Русија и Кина. И тогаш веќе Соединените американски држави сватија дека не само во светот, туку и на Балканот состојбата не има одговара, и затоа
уште во 2011 година, кога премиерот Груевски беше на средба со подпредседателот Бајден, уште тогаш американските и други западни, не американски, западни медиуми кажа дека Груевски нема многу пријатели во Вашингтон, пошо мафтал со македонскиот национализам. Што значи мафтане? Премиерот Груевски просто не даваше можност и во тоа владата во последниве 10 години не даваше можност на тие амбиции, на тие претензии да се смени уставното име на Република Македонија, да се смени македонскиот идентитет, да се создаде федерализација на државата. За тоа е според нив мафтане со македонски национализам. Сега знаеме дека и во јануари уште како премиер Груевски се сретна со Бајден и можеме да предпоставиме што е средбата била. Сега јас по стилот на тоа на министерот на МВР Чавков нема да кажам, јас не сакам да шпекулирам, туку ќе кажам дека навистина средбата е била жесток. Така. Интересно, можда интересно морам да признам. Сега ми е криво зашто понапред не ве поканив да дискутираме за вакви теми, но секогаш политиката била во фокусот на интересирањето и нејзината актуелност не губи и затоа мислам дека никогаш не е доцна. На оваа тема уште само едно прашање кое што ме асоцира, односно вие ми давате идеја кое што сакам да го асоцирам. Дали капислата за Македонија кога станува збор кој што се наоѓа на бурето барут, ако го наречеме Балкан, беше позаемицата или поточно речено од степената милиарда која што ни ја даде Кина за под изговор за аутопатиштата, под еден мощне, како да кажам, изворедни услови. 1%, значи со 1% камата, кое што ако ја споредиме со она што го добиваме од Светска банка, каде што ги плаќаме кредитите со 5%, ова беше повеќе од подарок. Дали тука згоре на тоа што вие сами знаете дека Путин скоро беше во Грција на средба со Ципрас. Потоа, она што се случи со Србија, сами знаете дека е на прагот или веќе подпишала договор за економска унија со Евроазија. Што значи гигантот Евроазија во кој што не ја спомнувам само Русија и Кина, тука е и Индија потенцијално и уште некои големи држави, веќе сериозно ги покажуваат своите аспирации кон Балканот, затоа што Балканот и Европа се уште е пазар кој што максимум не е искористен докрај, особено со амбаргото што го направија на Советскиот сојуз. Какво е вашето размислување по тоа? Тие работи се поврзани. Јас тука само во почетокот сакам да додадам дека договорот со Евразиската унија Србија веќе го подпиша го за 10 милиарди евра. Тоа се инвестиции наметнати, како се вели, и за Балканот. Само што има таква работа. Значи, минатата година од банката на БРИКС ни понудија подкрепа. Ние, како и секогаш, за жал, во нашата и по-стара и по-нова и ептен нова историја, се чудиме. Исто така, еве сега и со тоа, пред Србија да подпише со Евразиската унија, имахме понуда и ние. Ама и тука продолжуваме да се чудиме. Тоа е, значи, тоа е несватливо, неприфатливо поточно. Тоа е сватливо, јас го сваќам, тоа е како еден страф, значи, таков навистина страф пред мокта на сад. Но тоа не оди во прилог на нашите национални интереси. Пошо нашите национални интереси, уште тоа се сеќавам пред повеќе од еден век, кој беше изјавил апостолот Гоце Делчев. Македонија има своја политика и своји интереси. Тие се разликуваат од останатите. Значи, ние како уште повеќе сега, како самостојна Божем држава, ние мора да штитиме
да браниме своите интереси. Затоа јас не прифаќам. Јас не прифаќам кога, значи, кога станува збор и за партиски програми. Тоа значи да се спомнуват Русија, Кина и воопшто тие големи земји, Бразил, Индија, да се спомнуват во контекстот само на Европската Унија. Во каков смисъл? Македонија ќе развива односи и со земји со кои комуницира Европската Унија. Две точки. Русија и Кина и така. Значи се во тој контекст. Тоа е, значи, тоа е навистина срамно. Македонија не направи ембарго, економско ембарго кон Русија, затоа можеби ги плаќа своите пенали за некои случаи. Тие што го направија можеби се покаја, барем такви се информациите кои што стигаат, да кажеме, од Германија, од Франција и така натаму, но нешто нов момент еден интересен. Овие денови, ако може така да се каже, или претходно, малку повеќе, процури една информација која што мора да не загрижи сите, а тоа е подготовката на активирањето на противракетниот штит во Романија. Советскиот сојуз, или почнешно Русија, ако сега го спомне како таков, која што добива, ако може така каже, една нова економска димензија и станува еден од главните фактори во развојот на светската економија и така натаму, со реципроцитет одговори. Сега да не ги цитирам и да не кажам дека не се равнодушни, ги следат и така натаму. Најслабите карики на таа линија помеѓу се Србија и Македонија. Јас си го гледам својот интерес за мојата држава, така ли? Точно. Ние се деклариравме, можеби многу одавна, ама се уште стои во еден од 5 приоритетни проекти на владата на Република Македонија е тежнењето за пристап во НАТО алијансата и Европската Унија. Како се развиваат ситуациите и која е најдобрата комбинација, ако може така да се наже, ако се бира од во лошо најмалку лошото или во добро најповеќе доброто? Видите сега, значи, јас можам да кажам дека ако сега ставаше збор за мене, да кажеме, ако јас отлучувах, така, теоретски, ако отлучувах, да, сега тук попладнето да дојдат представници од Европската Унија и од НАТО и да кажат, нема никакви услови, ни со име, ни со тоа, повелете, еве ќе подпишеме и тоа, ќе им кажам, благодарам, одете си. Така, зашо? Пошо тоа е, значи, проблем. Ние не може да сваќаме тоа, работиме на принципот ден да помине. Тоа за жал. Стратешки не можеме да сваќаме работите. Значи, ама некој вика, тие се многу јаки. Така е. И Германија во 1941 година беше најјака. Ама, значи, да, тогаш во почетокот, знаете, на 11 октомври излегува само 16 партизани. Нали? Потоа излегува повеќе кога видеа како работите се трансформират и така. Така што, навистина, НАТО, Европска Унија, во ред. Ама, во Европската Унија уште од повеќе години се знае дека ние не може да влеземе ако не менуваме своето име и идентитет. Ако мениме своето име и идентитет, значи, тогаш џабе е не само Европска Унија, и каква да била друга организација. Така што тука мора да се прави избор. Да се прави избор меѓу нешто привременно, уште повеќе знаеме добро дека во самата Европска Унија, значи тие земји, самата Европска Унија е раздрмана од такви, значи, спротивни значи ставови, од такви контраверзни ставови меѓу различните земји. Така што ништо ти од тамо не можеш да добиеш. Што може да добием од, да кажеме, од членство во НАТО? Можеме да добием тоа. Значи да станем цел на руските ракети. А тука нема шал.
Кога Русија го кажа тоа за Руманија, истовремено го кажа и за Полска, независно дека Полска подоцна ќе го стават, во Полска подоцна ќе стават штитот. Ама тоа не е, ние мора добро да сватиме дека тоа нема да биде. За жал. Обична војна и тоа. Тогаш, значи, тие кои се приклучат, а уште повеќе тие кои стават бази на своја територија, како Бугарија, како Романија и тоа. Во една војна практично, сите тие нема да постојат. Тоа ќе биде како еден црн појас, нали, од горе од Балтикот до Црното море. Тука шала нема и не смееме да се залажуваме, пошо, како се вика, имаше една, то не е анекдота, тоа е точно, дека Соединените американски држави са спремни да војуват со Русија до последниот европеец. Да. Уште една коинциденција или случајност, а не би рекол дека е случајно и така натаму. Високиот представник парламентарен од Германија, господин Јоханес Хајндел, веќе трет пат доаѓа во Република Македонија и тоа за само месец дена. Уште една коинциденција или неслучајност, Бундестагот расправаше за Република Македонија на своите пленарни седници, ако можеме така да ги наречеме и така натаму. Значи, заинтересираност околу Република Македонија веќе конечно почна да ја добива она димензија која што ја побаруваме. Но, кога велам но, после но има една запирка, тоа значи дека нини предпораки веќе почнаа како пробни балони да се испитуваат. Да се разговара со грците за името, што значи да се попушти за името, потоа да се воведе техничка нова влада, да ги решаваме проблемите и на некој си начин сето што иде во прилог повторно на другите, а не се прашува оној кој што животно и горечко прашање му е тоа, во овој случај Република Македонија. Какви е вашиот став за овој случај? Значи, пред време некои колеги многу сака тука во Македонија, многу сака проблемот да се интернационализира и да се дојде до подкрепа, како велат тие, на големите европски сили. Сега, во прашање е друго. Ние добро знаеме дека Европската Унија практично и државите во Европската Унија, тие са васали на Соединените американски држави. И Германија исто таква е васал. Значи, таа врши работа и дава подкрепа таму каде моментално Соединените американски држави не можат да добијат успех. А се гледа дека тука има проблем, па за тоа се и подкрепата и за жал од страна на безбедностни служби и други. Сега, тоа висок представник. Прашам јас, шо бара во Македонија? И шо му е гајле на германскиот парламент да се распрашува за Македонија? Зашо не си гледат своите имигранти? Зашо не си гледат, своите проблеми? Тоа е сега, но тука има нешто кое ние имаме голема вина. Пошто ние сме ги пуштили. Зашто сме го пуштили? Тоа е, сме ги пуштили преку на тоа кандидатстване за членство во Европската Унија. И сега тоа ќе го површам со едно друго прашање, пошто често пати се вели, ама немој, ние мора да попуштаме, пошто ќе ни одземат препораката, нали, и така. Сега добро, ние до сега колку препораки имаме? 6 или 7 ли? Јас веќе добро. Ова седма е под знак прашање. Добро, сега во ред. Каква вредност има тие препораки? Тие препораки практично немат никаква вредност. Но, сега, тие самите немат интерес да ни одземат препораката, пошто препораката тоа е алатка преко таа препорака тие ни држат и се мешат во внатрешните работи. Ако нема препорака, како ќе дојде хан, на каква основа ќе дојде Орав, па како ќе дојде германски представник, па друго. Па нема Европска Унија, ајде сите надвор и нема со нив да се бавиме. Значи, како ќе дојде па извештај на прибе, па сега на 20 мораше, ама се отложило за 29,
министрите за надворешни работи на Европската уния ќе разправат за Македонија и ќе стават тамо, значи, казни или нещо друго за Македонија. Под кај накъде? Нали? Добро, ама кога наши медиуми кога наши медиуми прашат зашо таме шо, па вика, пошо се кандидати и ние ви помагаме. Еве видите връзката. Значи, ако кажеш благодарам, не сакам да ми помогнеш, и по тој начин одбиваш и тоа. А сега што се отнесува за изолацијата? И тоа е еден голем мит. Што значи изолација? По денешниот свет, кога постојат повеќе од 200 држави, никоја земја не може да биде изолирана. Па видите, значи, па ние и една Северна Кореја не е изолирана. Ако гледаме, таа може да е изолирана од едни земји, ама со други си комуницира. Така што ние, ако, значи, Европската унија, тоа са 29 земји. Сега, ако излезе Велика Британија, може да останат 28, не е битно. Но, сега, па во светот има повеќе, како кажах, од 200 држави. 28, а уште повеќе. Ти може да не бидеш поврзан со Европската унија и да одржуваш трговски, секакви економски комуникации, како има и пример. Па што значи тогаш изолираност? Па тоа е смешно. Или па ние мора да влезем во Европа. А ние сега каде сме во моментот? На Марс? Па не ли сме дел од Европа? Спомнавте ова, ако излезе Велика Британија, тоа ќе настане домино ефект. Да. Покрај Велика Британија и други веќе најавуваат, хајде сега тоа да не го шпекулираме. Денеска се извинувам, еве читам, денес како веќе почват представништва во повеќе во 12 или 13 или земји да отваре Каталунија. Да, дипломатски представништва, да. Еве, предлагам за момент да се вратиме на нашата домашна почва, на македонската политичка сцена. Знаеме што се случуваше така парадоксио. Секој момент. Се каже нешто, па после 2 сата или после 2 минути се отповика сето тоа што е кажано. Несериозност, но таа несериозност се одрасува и се заканува да се одрази и економски, земајќи во обзир дека некако навикнавме на секатадневно отварање на доведување странски капитал, отварање фабрики во развојните индустријски зони и така натаму и така натаму. Во прашањето е опозицијата. Принципијална, непринципијална, не навлегувам, но во секој случај повторно изјавите на Заев кој што сака да се врати во техничката влада, да формира техничката влада, а никаде не го спомнува третиот можен датум за вонредните парламентарни четврти поред избори во Република Македонија. Таа несериозност уште ја темели на избирачкиот список, за кој што можам да признам дека подобар избирачки список сигурно во Европската унија нема ни една држава. Законот за медиумите, и сами знаете дека да не постојат медиуми или едноставно, и на крајот на криштата, ова според она како што почнало, ВМРО, ДПМН да не настапува на следните избори, само за да додат тие на некоја си власт. Избори се прифатливи во секој случај за ВМРО ДПМН, според изјавата и извештајот кој што го даде Централниот комитет на ВМРО ДПМН. Само под услов да признае Заев дека е валиден избирачкиот список во кој што нема никакво сомневање. Сега, навистина тоа е една циркузанска историја, пошто јас тука сум многу резервиран. Многу сум резервиран и кон односите, тоа како и вие кажахте, несериозни од страна на опозицијата. За мене неприфатливо е тоа. Да се каже, ние сме спремни на избори кога опозицијата сака. Па шо тоа, каде во светот го има тоа? Па има си избори. Ако сакаш, ако не учествуваш и толку. Сега, тие сме ги направили како свештени крави. Нали, па да потврди дека избирачкиот список е чист. Добро, тој ќе потврди, да кажеме, избирачкиот список е чист, а добро, ама ќе побарат за медиуми и тоа. И воопшто јас не знам зашо веќе таа наметната криза, која навистина 2 години, пошто таа почнала по изборите од 2014 година. Зашо таа наметната криза, значи, не беше досега расчистена. Таа може да се расчисти многу брзо. Многу брзо може да се расчисти. И има доволно законски начини да се расчисти.
Ние самите знаем. А и тия сега не си правят труд да го крият. Защо не си правят труд? И това, и Западът, и странските амбасадори, и това. Тия практично са ни отпишали. И затова не си правят труд. Значи си шетат ни с Македония, сугерират како странски, нали, како газди и това, и Гарет, и Бейли, и така сега велат избори. Нема да има това, така тия Дик мора това да направи, Уставниот суд мора това да направи, председателот мора това да направи, Груевски да се повлече, па по това да не се враќа и така и така. Практично тие се отнесуват со нас и како со колонија. И тие са поврзани. Тие не го крият дека са поврзани со тие шарените. Со тие шарените кои са невладини организации, поддржани од Сорос и Соросовите инсталации и со терористички групи. Видите сега врската. Значи СДС, невладини, Сорос, терористички групи и странски амбасадори. Па тоа е сега во една нормална држава. Тоа е класична, значи, класично дело, значи судско, кое може на тој начин да се бидат ставени сите тие надвор од законот. Сите тие може да бидат, пошто тие се разоткрија дека се поврзани. Сега, значи, зашо го прават? Еднаш ќе кажам, затоа што тие сметат дека никако кога не сметат дека не сме живи, нема да реагираме и затоа го прават. Сега тука е нашата шанс. Тука е нашата шанса, пошто знаете, кога некој ви мисли за умрен и тогаш, ако изеднаш скокнете, тогаш може се тоа да го... Инако логиката навистина не оди добро. Не оди добро, пошо и тоа, значи, со тия блокади, кои ќе продолжат. Јас веднаш го кажах, нали, тоа, дека се планира и за 2 август. И за 2 август се планира да има тука уривање и тоа, вклучително со багери и молотови коктейли. Тоа имало, значи, средба, таа е последна, става дума, пошо инако тоа македонски бизнесмени. И тие предавници и тоа. Тоа е како една зараза. Колку повеќе оставаш, таа повеќе се шири. А пари секогаш има и ќе има. Заплатеници ќе има, може да нема за друго, ама тие за заплатеници, за уривање на влади, секогаш има пари. Сега шпекулација ли не ли е сигурно зад Заев стои некоја моćна организација или група или како сакате и така натаму. Сега не сакам да провоцирам и да го узурпирам правото како водител, но во секој случај нема испорачани резултати од страна на Заев. Обично во такви прилики нели се бара замена на некој си начин. Но пострашното за опозицијата што го урива темелот на една голема опозициона партија, која што со години обстојува на 25 години обстојува на политичката плуралистичка сцена во Република Македонија и кој што треба длабоко да се размисли со ваквите потози што понатаму. Самите рейтинзи, не само помеѓу партиите, тој помеѓу лидерите на двете најголеми политички партии, особено оваа последната која што ја правеше Брима Галуб, која што исто така работи за една мощна агенција анкетна, а тоа е и Меѓународниот републикански институт ИРИ, зборува дека рейтингот е причината зошто Заев не сака да излезе на избори. Па добро, рейтингот на ваков начин не може да го зголеми. Дали на овој начин тој само купува време, што е можно подолго да остане на функцијата председател во СДСМ? Не, тоа е рейтингот во последниве 10 години на СДС, така или инако, секогаш е бил по-слаб, така што и тоа е логично да биде. Зашто тие практично, за сите тие 9 избори, нали, кои са били до сега, тие немат една нормална програма. А што значи нормална програма? Нормална програма е тоа, значи ти можеш да имаш и мора да има, значи конкуренција во областа на економијата, во областа на социјалното дело, значи, за инвестиции и тоа. Но ти не можеш во основата на секоја партиска програма
мора да се стават националните интереси. Кога не ставиш во програмата на СДС и во секако во минатото, националните интереси ги нема. И тоа не е случајно тие зборове и предлози, па албанец премиер, па федерализација, па удвоен бюджет, етнички, па тоа. Тоа е, пошто тие нема. Со таква програма ти не е 10, туку 100 години не можеш да дојдеш. Значи каква е работата? Или мора апсолутно да смениш програмата, концептот за програма, за државност и тоа, и значи да го туркаш, ама како да го сменат, кога уште знаете, уште од 90-те години, кога далеко Заев не беше во тоа, во тој концепт се сеќаваме кој продаде името во Обединените нации, значи кој мени уставот. Уставот почна да се менува 56 денови по неговото примане, со државните символи, кој ги направи. Па тоа значи, тоа е во континуитет. Тоа е во континуитет. 25 години. 25 години СДС практично нема програма која во основата да биде национална, да биде македонска. Тогаш кога немаш програма, како ќе добиеш власт? Никогаш нема да ја добиеш. Не си ја сменат програмата. Не си ја сменат програмата, пошто тие, значи, барем во последниве неколку години, тие отработуват. Тие отработуват тоа за странски сили. И таму им се ветува. Вие практично, сега и странците знаат дека, значи, со таа програма и да го сменат Заев. Пошто се зборува дека, значи, или Никола Поповски, оранжният, или градоначалникот на Центар ќе го смени од тоа. Не е битно кој го смени. Ти ако не смениш основно својата програма, добро, ама тие не можат да сменат програмата и затоа одат на друго. Одат на друго, на државен удар. Пошо, видите, државен удар, тоа е пробана работа. Тоа е во 2001 година, ама преку терористите. А сега, значи, тоа е, ние дефинитивно мора да го сфатим. Дека, значи, врбот на СДС, јас не зборам за тие приврзеници, кои се во тоа, по различни причини. Врбот на СДС моментално е политичкото лице на странскиот тероризам врз Македонија. За каква програма и за какви избори збориме ние? Тие сакат да уринат државата и да дојдат практично на власт. Па тоа сега се сеќавате дури еден на Бранко Црвенковски, кога значи напушти функцијата председател и кажа: може да се урине државата, битно е да се свали Груевски. Тоа што за политичар, што за македонец? Мислам дека најголемиот проблем е сепак во лидерот на ВМРО ДПМН, тоа е председателот Никола Груевски. Тој веќе почна за некои политичари да станува ноќна мора, затоа што веќе 10 години поред ги фрустрира. Мора да признаеме на тоа. Народот решава. На крајот на краиштата е демократија така и замислува. Значи, ако имаме избори, легитимни, кредибилни, како сакате наречете ги, во секој случај избори, тогаш се слуша гласот на мнозинството. А за сега, како стојат работите, мислам дека, како добро рековте, освен промена, прво реформи во собствените редови, потоа донесување на политичка платформа, која што ќе сврте вниманието на граѓаните, и на крајот на краиштата проекти. И само проекти. И тоа по мерка и мерак на народот, затоа што добива гласови оној кој што ќе вети, но кој што ќе ги исполни своите ветувања. И сосема на крајот, почитувам професоре, земајќи во обзир дека времето многу брзо ни одмина, во еден пријатен разговор, ме интересира накусо, има ли крај на оваа криза? Каде е тој крај? Светлината на тунелот некако многу е далеку и Република Македонија падна на едно такво дередже кое што, како што реков, не знам, само Господ ја чува да не се изроди нешто уште понесакано и понепријатно за нас. Сега, крајот на кризата зависи од нас. Јас многу пати сум викал дека, значи, тоа може да бидеме, да завршиме неславно, ако продолжиме со тие, значи, наметнати, со прифаќање на тие оцени, како еве сега извештајот на Прибе, значи, во кој практично, со кој практично сакат да се раздрбат службите за безбедност, МВР, да се стави контрол на странци врз судството, врз медиумите и тоа. Така што, ако ние продолжиме
Со тоа апсолутно попуштане, тогаш, значи, навистина немаме тоа. Нема да имаме иднина. Значи, ние мора и луѓето кои се на функција, значи да имат не само да не тактизират, пошто ние гледаме сега тактизација, и тоа малку и не добра тактизација, туку и стратешко размислување инако јас тоа отворено сам го кажал, сета таа криза, сета тоа нешто може да се среди само за една недела. И повторувам, само за една недела. Значи, како? Прво, разчистување на шарените и на Сорос и неговите инсталации надвор од законот, гласане во собранието и толку, зашто се поврзани, пошто ако не истераш Сорос и тоа, тие може инако законски да тоа. Значи, кога ги ставиш надвор од закон, сите тие протести и тоа ќе бидат, значи, илегални, забранити и така. Второ, разчистување со опозицијата, со лидерите на опозицијата, кои оддавна плачат за затвор, и со странците. Така што, ето тоа исто така. И тоа мора да оди во континуитет, пошто едното е поврзано со другото. Така, потоа веќе мора да се средат меѓуетничките односи и државните институции. Државните институции каде секогаш, и тоа повеќе пати го повторувам, дека, значи, во државните институции мора да има само еден критериум. Квалитет и лојалност кон македонската држава. Значи, нема тоа, нема ограничување за религија, за етничко потекло, за друго тоа, за партиска припадност. Но, мора да бидеш лојален кон државата, како во сите земји и не само во околните земји, така и во САД, така и во тоа, така и во Германија. Па не можеш ако не си лојален во државата ти да имаш функција. А кај нас отворено функционери, нали, тоа на државни позиции работат против државата. Како може таква работа? Македонштината еднаш за секојаш треба да свати дека ние резервна држава нема. Имаме единствена матична земја или она што остана од Македонија и треба да се ја чуваме како зеница во очите. Професоре, мене не ми преостанало ништо друго, туку ви се заблагодарам за денешно учество во емисијата, за гостувањето, со право, значи, повторно да има можност да ве поканам да дискутираме за некои, дај Боже што вели нашиот народ, некои попријатни теми. Благодарам, јас беше ми задоволство и чест. Благодарам. Почитувани слушатели, тоа беше се што ви подготвивме во најновото издание на емисијата за македонските работи со примариус доктор Јордан Пачков. Денеска е 12 јуни 2016 година. Тоа беше емисијата за македонските работи, уредник и водител Јордан Пачков. Производство Радио Слободна Македонија. Се слушаме во некои убави времења. Пријатно. За македонските работи со примариус доктор Јордан Пачков. Недела, 20 часот.